Си нарачав трски од Тему. Гледајте што ми стаса. Ја мислам дека е многу брутално, изгледајте го целото видео и уживајте. И оставете лајк и субскрајб. Здраво, здраво на сите дечки, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска сме тука со мојот дедо, можеш да го снимаш. Тука имаме нешто ново, може камерата да прикаже. Ова е фидер техника за краб риболов, а ќе видите целото од Тему. Продукција имаме тука пуно, пуно од позади. Ќе демонстрираме сега како пакираме фидер штапови за езеро, за езеро, да, фидер. Да, да, да. Ете, ова е се од Тему, јас ќе ви покажам, ќе ви убацам тука слики шо во моментот колку кошта, шо како и ќе биде, колку, не може да зборам колку са длаги, колку ќе си видите вие на сликата се. Тука имаме родспот, имаме две трски и имаме напред две машинки. Ваква треба да ми стаса уште една. Ова е само за резерва сега на видеото да вие гледате. Ваква треба да ми стаса уште една трска, ќе видите. Тука имаме исто, ќе видите што е ова. Сега може да почнеме. Така ли е, дедо? Така е. Може, значи. Може. Идеме прво со родспотот. Мислам дека ова е родспот. Ќе видиме и сами сега. Ја мислам дека е тоа. А сега ќе видиме. Дедо, ти што мислиш, дали е тоа тоа? Мислам дека е тоа тоа. Мислиш дека е тоа. Океј, идеме. Имаме професионален нож додарен од продукцијата. А, така. Чекај, тука, так. Тука. Ете. Ајде да видиме. Може камерата да забележи, ќе видиме и сами. Ајде да видиме, држи кутију. Може да демонстрираш тука. Е, така. Имаме за почеток, како што кажав, родспот, ќе видите и сами, сега ќе ви демонстрирам. Дедо, дали знаеш зашто служи ова? Не знам. Не знаеш, сега ќе видите. Тоа ќе да кажеш. Е, така. Е, може да се снима камерата. Тука имаме електронски пипкачи за трски. Три, ќе видите сами, нека и тука. Или, ајде прво, тоа ќе го пакираме, па после иде родспот. Е, да видите сами, еве. Еве, да видите. Е. Е, сега, три, два, еден. Еве, да ги видите. Тоа е тоа. Еве, да видите. Тоа е тоа. После ќе ставиме батерија. Сега идеме на родспото. Да го видите родспото. Дедо, дали знаеш зашто служи ова? Не. Тука се става конец. Тоа си тука за да објасниш ти. Тука се става конец и рибата, особено крапот, оти ова е за крап. Кад почне да влече, оно пи, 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 пишти. Пишти, ќе ти демонстрирам сега, ќе видиш. Еве, да го видите. Мислам дека е јасно. Еве ви тука ценичка, се тука што има, колку кошта. Еве да видите. Идеме сега со родспотот. Еве го родспотот. Сега ова ми е најбитното мене. Значи, идеме. Еве. Еве го. Ќе демонстрираш. Тука прво. Идеме, отвараме. Друго. И друго. Идеме, отвараме исто друго, за задната страна или предната. Не знам како ќе биде. Ова ви е ногарки. Е, само ќе тргнеме наназад. Ова е ногарки, ќе видите сега. Имаме држачи. Ете. И имаме други држачи. Е, да видите. Сега јас ќе го намонтирам на брзинка, ќе видите и сами. Еве тука. Свиѓа ми се што е метално, не е пластика, еве. Значи, се е метално. Еве го. Главната ствар, значи, идеме прво ги жлебовите отвараме. Еве да видите, жлебчиња има. Тоа е отворено. Еве. И сега, ова е ногарка, ја ставаме тука. И, оп, закачаме. Идеме друга ногарка. Еве да видите. Оп, закачаме. Идеме ногарка од оваа страна, нормално. Оп, закачаме и само да погодам. Опа, готов е родспото. Еве да го видите. Е така. Добро. Тоа е тоа. Идеме сега. Овие. Тука се ваде. Еве. Оп. И И идеме да го извадиме. Вака. Еве. Еве. Мора да го заглавиме убаво. Готово. И идеме ова. Еве. Еве, имаме и комшии и придружници, што гледат сите и се чудат што е ова. Еве. И ова се става тука. Значи, хоп, и само се закачи тука и тука. Еве ја првата страница. Еве да го видите, многу е тежок, тоа ми се свиѓа. Идеме со другата страна, задната страна или предната, зависи како. Готово. Род спотот е готов. Може да иде на земја да го видите каков е. Идеме сега машинка. Еве да видите, имате тука информации за вас. Еве од сите страни да видите. Мислам дека е, еве, прочитате и тука. Ево да видите. Крапска машинка. И ова. Еве да видите сами. Е, така. 7 плус 1. 7 плус 1. Еве да видите. Многу е тешка. Тоа ми се свиѓа, што е квалитет. И самите може да видите. Машинката е одлична. Сега ја гледам. Ова е тука. Може да видите. Еве. Еве да видите како се чуе. Дали е ова океј? Одлично, одлично, одлично. Ја мислам дека е, еве, малце потешко. Еве да видите. Тоа е тоа. Ваква машинка треба да ми стаса уште една. Сега имам тука резервна, само да ставиме за снимање ни беше. Ама ваква треба да стаса уште една. Да знаете, еве да видите. Идеме сега со трските. Еве една, имаме две трски. Еве да видите. Производство. Кутија тргај. Еве да видите трската, крапска трска, фидер. Еве. Прво ластик, идеме другиот ластик и може да се отвори. Еве ја трската, сега ќе ја отпакуваме, ќе видите и сами како е, може одма да отпакуваме, има многу комарци. Ајде да видиме прво, не, не, од таа страна не може. Гурам натаму. Аха, гураш натаму. Еве. Еве да видите првото делче. Одлично. Господине Љупче, да видите. Идеме вториот дел. Држи. Вториот дел. Идеме третиот дел. Еве да видите. И сами. Држи слободно. А, така. Ова е малце поголемко, назад. Еве да видите како е спрема мене. Добро, тоа веќе у мене може да стое. Еве ви. Задна страна. Задна страна. И идеме уште две. Имаме мало врв напред и среден дел. Сега ќе го извадам. Опа, цевка права. Идеме да ја намонтираме. Веќе нема ништо. Ајде. Идеме прво, најголемиот дел, тоа е ова. Ја што го држам, е така. Идеме, ставаме прво тука. Опа, готово. Идеме по поголем дел. Мислам дека овај. Да. Готово. Идеме. Мислам дека овај. Да. Добро. Сега само да видиме вака. Ќе ни треба машинката и ова е право да стое. Готово. Еве да видите. Одма идеме да намонтираме и машинката. Еве машиницата. Е така. Момент само. Готово, можеш да пуштиш. Е, крапска трска, професионална, купена. Еве, горе јадрото. Продукцијата држе тамука, мора да држе. Идеме само вака. Опа. идеме. Овај дел, трската е 3 и нешто метра, ќе ви оставам тука точно колку. Мислам дека е 3,6. Еве, малото, најнакрајно. И еве ја трската. Трската е готова. Можете продукцијата да ја ставите. Целата може да ја снимаш. Имаме ваква друга од таа страна, две трски, нема една, две. Мислеше да за три или две. Ипак може три да собере, ама ја ќе се одлучам за две, зашто војникот не носе три пушки или две. Носе само една, оти другите ќе му сметат. Исто и со ова. Еве да видите. Идеме со другата трска. Иста, да, иста трска. Иста трска. Ево. Каков тандем. Опа. Готово. Еве да видите. Еве. Камерата може да забележи. Е, тоа е тоа. Идеме да намонтираме и се јавуваме таму. И колку пари тоа? Тоа е, па, отприлика 250 евра. Отприлика. Овие две трски, фактички цел комбо ти е од Тему. Вие ако сакате да нарачам јас исто вакво комбо од AliExpress или од нешто друго, да ги споредуваме. Слободно доле пишите, јас ќе нарачам друго вакво. Ќе нарачаме, вие само пишите ми доле во коментар и тоа се знае кој ќе го плати. Ја. Може да ми падне утре, кој ќе ми вади? Ајде, ајде. Снимаш, ама нема да пропуштиш. Одлично. Сега, вие доколку сакате, јас и мојот шлан, мојата продукција, да отидеме на кампување на два дена. Со фидер техника, шатори ќе земеме, се ќе земеме и ќе кампуваме два дена и ќе ловиме монстер краб. Ќе видите и сами. Дали си сакаш тоа да го направиме? Обавезно. Обавезно, значи ќе го направиме тоа. Само да ми оздравее ножето, можете да го снимате, уште малце е оздравено, ќе видите и сами. Ќе идеме на пишица со него, ќе идеме сегде низ Македонија, да ловиме на најголемите езера и со шатори, со продукција. Сега, заборавивме, имаме уште за отпакување. Идеме со друг пакет. Ова ќе видите и сами што е. У питање е Fox, ќе видите сами. Имаме тука. Еве да видите. Вау. Сега ти сами. Дали ти се допаѓа? Да. Аха. Дали, да не е тенок, мислиш? Не. Значи е таму. Идеме тука. Идеме друго. Да ги отпакуваме. Јадици, јадичиња за фидер. Со трн и бојла. Ќе видите сами. Имаме бојла. Еве, ги видите. Идеме бојлички, портокалови. Продукти. Тоа. Бојла. Еве, видите. Уф, вау. Еве, видите сами. Бојличи. Овие јадици се на трн доле, ќе ставиме и бојла, ќе ставиме трн, ќе ставиме, не сум купил и ПВА вреќи, ќе ставиме и на ПВА вреќи, ќе ловиме, еве ви тука слика што е тоа, кој не знае. Идеме со друго. Сигнализатор. Еве. видите сами, ќе го распакуваме одма. Дали знаеш што е ова? Дедо? Ќе објасниш? Ќе објаснам. Еве да видите. Уште едно? Да. Уште едно за двете трски. Оти сакаше нормално, се шалам, сакаше нормално боја да биде се портокалово со црно. Тоа ми е некако најдобро. Нејќеше да ги земам овие плави, жлти има, секакви. Еве. И најбитното, што сме тука, а тоа е Фокс. Краб фишинг. Ќе ги залепиме на род спот, на трска, ќе видите, имаме конец, сега ќе ви прочитам. До 6 кила точка 8, значи околу 7 кила може да влече, дебелина 0,18, тоа сите знаат, 300 метра, значи ќе ги поделиме на 150 метра. 150 метра една трска, 150 метра друга трска, тоа ти е 300. Значи, 300 метра имаме конец. Нема сега да го ставиме конец во ово видео, ќе го ставиме директно. Имаме јадица 12-ка, имаме и поголема, десетка. Како што кажав, имаме две за двете трски. Сакаш намерно боја да биде портокалово, налепници портокалови, конец портокалов, се што може црно портокалово да се стави. И резерва, не знам како се стварно вика, ама знаете сите за што зборам. Дали знаете дека да ги лепеме? Немаш ти појма. Значи, добро. На машинката нема да лепеме сигурно, заради што треба друга машинка, иста таква да ми стаса, оваа е резервна. Таа е оригинал, оваа е резервна, значи оваа вадеме, ставаме иста таква. Значи, кога ќе ни стаса машинката, ги лепеме Фокс, Краб фишинг и друг Фокс поголем. Вие ќе пишете у коментари точно дека да ги залепеме, на кое место, тоа е тоа. Се гледаме на нов. Се гледаме на нов. На ново видео. На ново видео, така е. И на крај, нашите мајци, ако сакате, поддржите не, купите си мајца, грб. Еве ги, кај мене предно лого, за само 800 денари, имате и карго, имате се. И 100-та наручба, он ја донеса лично, да се сликате со него. Да. Чао. Чао!